45 евра од домашниот буџет ќе ги чини 6 возачи од Тетовско поради нивното непочитување на сообраќајните правила. Возачите вчера на регионалниот пат Брвеница-Волковија ја пречекориле дозволената брзина на движење од 10 до 30 км на час. Како што соопшти СВР Тетово вчера попладне од 14 до 18 часот, на регионалниот пат Брвеница-Волковија службеници од Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај реализирале повеќе контролни активности во рамки на проектот Пази Радар. На прекршителите изготвени им се покани за наплата на глоба која изнесува 45 евра во денарска противредност. Покрај неприлагодена брзина при контролните активности откриени биле и две други прекршоци, како некористење сигурносен појас. Активности со ваква цел и содржина планирани се и наредните денови на регионалните патишта во Полог, со цел возачите да внимаваат на брзината со која се движат и задолжително да ги употребуваат сигурносните појаси не само надвор, туку и кога се движат во населено место.